Здраво на сите, јас сум Томислав Ѓоргиев и сум во Крива Паланка и ова е нова отворената канцеларија на Europe House во Крива Паланка и многу убаво е се Sunset, сега ќе покажам како изгледа тоа. Сигурно сте го виделе, ама мене ми е кеф. А надвор е времево, идеално за сликање. Ова е замислено да биде основи на фотографија, ќе се трудам да бидам концизен, да не претерувам премногу пошто е времето ограничено. Мислам да ви ќе имаме некоја мала пауза таму на пола од целиот вебинар. Ама како и да е, благодарам што присуствувате и што сте тука. Ќе пробам да ги објаснам неколку основни принципи на фотографија. Фотографијата во принцип не е премногу променета како естетика и како начин на изразување од своето да речам пронаоѓање, па се до ден денес, тоа значи дека имате некаков уред што ја регистрира сликата пред вас. Камера обскура беше порано тоа е значи дека тоа е на кутија со некој отвор на кој се регистрира тоа што е надвор. После дојда нели филмовите, слайдовите и другите начини кај што луѓето ја регистрира фотографијата. И сега во денешно време се дигиталните фотоапарати, тоа е време на кое што нормално да се регистрира на дигитален чип. Значи формацијата е дигитална. Идејата е да се осврнам на основна композиција многу поголем дел од времето и идејата ми е дека преку моите фотографии чисто да визуелно ви илустрирам дел од композиција и од основна композиција во фотографијата. Во принцип овие се DSLR апарати, тоа значи дека објективите се променливи, не се фиксни, значи можам да го изолам објективот и во принцип тоа што ви кажав, камера обскура, дека не се менала, во прилика тоа е тоа. Кај е камера? Тоа е тоа. Значи, ова е огледален дигитален фотоапарат, тоа значи дека има едно огледало овде, не знам колку можете да го видите, ама сега ќе пробам да... Кога ќе гледате низ viewfinder, гледате фотографијата право, значи како се движи светлината, се проектира низ некоја призма и ја гледате право. Во поново време сега се популарни mirrorless фотоапарати дигитални, тоа значи дека они немаат огледало, значи ништо не се подигнува како овде. Само да го илустрирам момент, само огледалото треба да го... Океј. Значи ова е огледало кој ќе се подигни, сега не можете видите. И тоа е во позадина е чипот што регистрира што и да е пред вас. Сега, тие mirrorless фотоапаратите немаат огледало и ги прави малце поврзи, малце подобни за видео, ама во принцип функцијата е исто се случува. Значи, на дигитален чип се меморираат дигитално информациите кои добиват од светлост, од изворите на светлина кои се пред вас. Ова позадина што гледате шематски приказ на правилото на третини. И сега прво ќе го покажам ова, после ќе го видиме на примери како тоа практично изгледа, ама да. Значи ленски фотографијата која е ваква и поделувате баш буквално вака со три линии, значи на третини. Имаме една третина овде, втора третина и трета третина. Исто и од вертикалната страна, три третини. Многу е симпл и се овие точки кај што се пресекуваат се многу битни, пошто во дел на фотографија има нешто што се вика точка на интерес. Тоа во принцип најчесто предметот кој ви е точка на интерес, тој е во фокус. Се другото ви е може да иде во фокус, ама тоа ви е точка на интерес на таа фотографија. Значи во принцип ако фотографирате човек, тоаш е убаво да оставите во некоја од овие точки на интерес кои ќе ги видиме по примери како функционираат наводно. Правило на третини, се ова фотографија можете да ја замислите така.
Значи можете поделите на третини. Значи една третина и уште две третини надоле. Сега тоа не е идеална пропорција, ама во принцип нашето човеково кој е тренирано така да кога ќе види композицијски решена фотографија во правило на третини, тогаш функционира. Не знаеме зашто. Мислам и да не е човекот трениран или упатен, му функционира. Значи композицијски е коректно. Сега, овде кучињата кои трчаат, тоа е сликано на шапка пред пар години, така некако. Се во таа точка на интерес што ако ги поделиме некако така, се во горниот дел. Правило на третини, пак имаме две третини, можда и повеќе од небо и една третина долу. Ева на фотографија алудира на малце инаков на минимализам во фотографија, некој стил што го е многу интересен, некој знам јас да го фотографирам и ми прави онака многу интересна логика. И гледате се, ќе направите оваква фотографија малце композицијски, за да решите коректно, во тоа правило на третина малце комплицирано. Ама сега тоа ќе го кажав, точка на интерес е многу интересна варијанта. Сега овде има една скриена точка на интерес која се сеќам кога ја постирав, ова е до еден протест, ако се сеќавате, кога се гушкаше ГТЦ заради спротивставување на менување на архитектонскиот изглед кој требаше биде барок. Имаше граѓански протест и луѓето така се викаше го гушка на ГТЦ, као бранејќи го, као некоја алудирајќи на тоа дека е автентичен, не треба да се менува тој изглед. Се скрената порака овде што точка на интерес во цело ова, пошто многу се битни и тоналитетот на фотографиите. Знаете, кога имате некоја монокроматска или многу слични бои, некоја боја која е изразена во друг стил и го привлекува прво вниманието. Значи, кој ќе видите оваа фотографија, пошто прилика скоро сите се исти бои, ама оваа жолта боја овде прави некаков тизер да прво не ја погледнете. Тука се наоѓа тоа скриено, са малце можам да ви зумам, и овде пишува Скопје, не знам кога го гледате. Скопје срце има на пошто врни снег на тој чадор. Идејата ми беше тоа да го поставам како точка на интерес, за да направам 80% од луѓето сватија поентата на фотографијата. Значи не стално морате експлицитно да прикажете нешто, некогаш фотографијата сама ќе го изрази тоа. Ова е сликано во Скопје, во самиот центар на градот. Сега е ситуација, во принцип фотографијата е уловен момент. Значи мојта на фотографијата затоа е така голема, пошто моментот ако го одберите тој идеалниот момент кога треба да направите фотографијата, не се повторува никогаш повеќе и тоа е прави јачината многу голема. Сега еден момент пред и еден момент потоа фотографијата може да не е толку добра баш пошто сте гутнали тој момент. И тоа се вика одлучувачки момент во фотографија, многу е битен. Сега како се стига до тој момент, тоа е со многу тренирање, со фотографирање и да сте фокусирани на тоа што сакате да постигнете. Јас го видам детево, не ми беше една фотографија, сигурно направи 15 фотографија, ма ова е фотографијата која ми го означува и немак фотографија во тој контекст. Се иронијата е некојаш треба да правите овде е сиромашно момче кое фрла смоки на гулави, нели? И храни. Гулавите да символизираат слобода и некаков мир и така натаму. Ама детево е некој сиромашно, мислам дека беше просјаче, кој ми беше интересно тоа што да го правеше со главари. Изразот на лицето е тажен и сега имате во позадина ултиматум. И сега тоа може да се свати многу трослојно. Мојата порака била таа дека некаков ултиматум на сиромаштија во контрапункт со слобода и така натаму, заради тоа е прави интересни, помогна фотографијата, необична фотографија. Пак правилото на третини ќе го нагласам. Овде имате две третини кај ултиматум зивот и ова една третина и детево ми кај точка на интерес таму негде во пресекот на тие две, на таа хоризонтала и на оваа вертикала. Правило на третини ова е идеална пропорција, гледате во принцип е пресечена фотографијата на пола. Значи реално имате две фотографии кои само да пробам ако можам да ротирам овде.
пробам вака. Во принцип, мојот од мене дека идеална фотографија е оцеј во вода, значи во апаратот го ставено на земја скоро, имаше некоја вода која направи мирор, направи огледало од тоа што гледав пред мене. Иста фотографија, се отворам Photoshop, пошто овде мислам дека нема ротет, само момент ги трпели. Photoshop иначе патеме добрата алатка или алатката која најмногу сакат фотографите за едитирање на фотографии. И со веќе кога сме кај Photoshop, го да ви кажам дека во news фотографија корекцијата на фотографиите треба да е минимална, тоа значи само контраст и евентуално основни алатки, не смеете манипулирате, да копирате и така натаму ништо тоа. Чисто како информација, додека во уметничката фотографија тие работи се дозволени за таква манипулација. Сакав да ви кажам дека оваа фотографија кој флипните, ако ја ротирате за 180 степени, ќе добијате истата. Некојаш некој луѓе сакаат да добивате многу различна перспектива и да многу поинтересно во, иако е само изротирана фотографија. И вака изгледа малце као по арт, по уметнички. Ова е буквално истиот момент кога тој претходно што го гледавме со оцејот во вода, таа фотографија беше фотографирана во Охрид. Ова е реално пред зградата на Европска унија во Скопје. Ова е таа зграда овде. Можете да ги фотографирате предметите, објектите или не знам луѓето пред вас на три начини, тоа значи три перспективи. Едната перспектива е таа долната, како ова, отприлика жабја перспектива се вика, пошто е многу доле. Втората е на ниво на очи перспектива и третата е птичја перспектива, тоа значи многу високо. И со тие перспективи мора да играте ако сакате нешто постигнете. Али треба знаете, ако правите портрет, тоа што мора да користите на eye level, значи ако сте повисоко човек кој фотографирате пред вас, треба да се симните малце. Ако фотографирате дете, треба да клекнете. Пошто така го уведувате гледачот да види точно тоа што треба, иначе ќе имате дисторзија под наводници или ќе имате птичја перспектива кој дете или не знам кошаркар од 2 метри, ќе имате малце од лоу пониска перспектива, немате жабја, ама ќе е многу различно и тоа прави разлика, освен ако не сакате да постигнете некаков ефект. Ова исто од претходната фотографија ќе направам и сега, ќе изротирам. Значи, ако е флипнам вертикално, ќе добиеме една перспектива што е чудна и што во принцип, ако сликате од долна перспектива, би е добиле. Значи, во принцип е многу поинтересна фотографијата го добивате ова, ако го скропирате. И страшно подобра фотографија, само од што сте сменили перспективата. Зошто? Пошто тоа перспектива го добива миророт, огледалото што е фактички во овој случај водата пред девојче во кој. Ова е сликано во мната, во старото мната има еден дел од ходник кој се движи вака. Малце контролата на светлото е многу битна работа во фотографија. Никогаш не би требало да го, освен кога сте идеални услови, тоа значи надвор да го оставите апаратот да рачуна за вас. Да се вратам на фотографијата, во принцип е многу темно. Што значи тоа? И се ќе отворам во Photoshop, пошто многу поедноставно ми е него да ви правам апаратот му дајте сам да ги мери светлина, да ги рече овде темно, неверојатно, и он ќе ви измери дека тука му треба да отвори гледната максимално и да има некоја спора експозиција и он ќе направи компензација, пошто овде има многу јако светло и овде има многу јако светло, ама све друго е темница. И он ќе ви даде некој ваков резултат. Во принцип, ова ќе ви даде, сега не толку, ама него така. И ќе добиете тоа фотографија после апроксимацијата која прави камерата врз основа на светлината, пошто сепак тоа е софтвер, иако се подобри апаратите во термс на мерење да знае точно што сакате да направите, но никогаш не може да бидат идеални, значи во ниедна ситуација.
И ако го ставите на програм апаратот и сам да снима ќе добие тоа и отприлика не е ни портрет на двајцава, преекспонирано на моменти, а и ова не е добро, значи катастрофа. Ама ако измерите светлото, кај што е, значи ако измерите и го ставите мануално апаратот или го измерите светлото овде, или овде во хайлайтот, ама треба да го измерите со нормално или да работите апаратот мануелно или го измерите со пинот кој е, не да го ставите на 3D матрикс на целата фотографија, него само со некоја точка што ја дават опцијата на DSLR апаратите, тоа ќе добиете овој резултат. Значи битна идејата и пред некој време имав некој прашање дека фотографијата не е оштра, фотографијата е многу битна да пренесува други пораки. Никогаш не треба да е идеална фотографија. Некогаш ако има емоција или има момент кој не треба уопште и да е блури, комплетно е многу добра работа да ако добра фотографија никој нема да рече да овде е нешто матно, можеш пооште така, не. Вкупниот производ на гледачот кој не е трениран за фотографија или на врски да е моментот и естетиката и фотографијата, квалитетот што ќе добие. Се именно правило во бекграунд или негде објектите кои значи ова е објект дечко кој се движи на овој објект треба да влекуваат во фотографијата, а не да излегуваат. И тоа е правилото. Значи симпл. Така е правилото. Ама тоа не значи дека не може да фотографирате он кој дојде овде па излегува, ако има логика композицијски да го решите така. Сега овде пак правилото е она што ви го кажувам. Значи он влегува фотографијата, значи ако ова да е пола, он влегува од негде, бам. Чисто да искам за да сигурен дека знаете што правам, значи во принцип ова би било грешка. Ама гледате, ако композицијски вака го решите, па и вака има логика. Ова композицијски грешка, пошто излегува, така, натаму, ама и окей ради друга симетрија. Сега, тоа е битно, во принцип, да го знаете, сега ќе ви кажам зошто е тоа така. Тоа се вика динамичка симетрија. И тоа во превод е графички кажано вака. Значи, читате ваја, другиот начин цртање, замислување, диагонална линија, значи по фреймот, цртата диагонална линија и сега ако математика да имате прав агол и сега во принцип ако ставите точката интерес овде, тоа ќе добивате динамичка симетрија на нешто што е комплетно статично. За нешто никој ако добиете така имате динамика и динамичка симетрија и функционира. Тоа важи исто и со од оваа страна, значи ова е моментот на симетрија на форми. Формите во фотографија се многу битни. Знаете, имате формите и линиите, тоа е исто композиција е начин на изразување во фотографијата. Што значи тоа дека комплементарни, значи слични форми функционираат перфектно во композицијска смисла на зборот. Тоа значи, ова е на зградата на Мерцедес во Скопје знакот кој уствари јас сум го ставил во диагонала со полумесечина. И функционира пошто тие се формите, ама сум ги ставил во диагонала, сум можел една на друга и така натаму, мој избор е, некојаш може да е боле, може да е подобро да направите инаку. Ама пак имате композицијски го рекна фотографија, пак поделена по некаква диагонала. Тоналитетите на боја е исто многу битна работа во композиција и во основните форми на фотографија. Пак ќе ви речам, комплементарните бои се многу битни за да не добиете фотографија од типот на оние фотографии, ги давам као пример, иако има на фотографија која многу е траат, и мислам ќе стигне негде. Знаете, оние црно-бели фотографии од Лондон, све е црно-бело и се е црвен автобус само, со оние црвен, тоа е црвен. Лика како оние, како се вика тие добермани или кучиња што играат покер, едно време како естетика беше секаде. Вајде, ама во принцип тоа би се добило ако имате многу слични бои на цела фотографија како овде, ова е некој пролет, ван или преклан, не е ни битно.
Но гледате, многу е слична точка на интерес каде го чинува, поготово девојче со марамата, пошто тие се тие бои кои ствари го прават филмот, го прават мудот, чувството на пребитува фотографија. Ева таа фотографија што ја имплицира преди дека беше домаќин на Жан Моне, и ова е асоцирано една фотографија на познати уметници, ама во принцип е контролата на светло. Ова се избори за, мислам дека се за референдум, гласање за референдум. И во салата беше неверојатно добро светло и беше вакво чувството беше кој ќе влезете во салата. Сега пак го оставив апаратот да измери се, ќе ми погрешеше многу во композиција, ама по диагонала, значи диагонала ме води од точката на интерес што е овде. Пак во правило на третини негде кај што се не е во горната, но во долната, ама во принцип е, идејата е да композицијски е решено така. Али овде чувството поинакво, пошто испаѓа како да има некаков рефлектор, како стејдж да е некаков, кога да е некаков театарска представа, не е екшел гласање за референдум, и ради тоа е, предпоставам, во тоа време што тоа се најдобра фотографија. Пак ќе се вратиме кај линиите, по дефиницијата вика дека правите линии, ќе стигнеме баш до такви некои после, прават одма да ве насочат на точка на интерес и предизвикуваат хомогеност, не премногу динамика, такви некои емоции, додека кривите линии предизвикуваат збунето, додава динамика на фотографијата, немир и така натаму, во дефиниција некако широка смислена збор. И сега, тој патерн на линиите е овде од прилика објаснет, пошто и ние ги следиме линиите са. Гледаме како функционирало и се гледаме до точка на интерес, не водат самите линии. Гледате, тие се тие некои водечки линии и поготово што е колава нешто што уствари не го гледате во лендскеп. Точно прво ја видовме колата, што пак не е идеална. Ако заприметувате, би требало тука негде да е композицијски коректно, но пак на крајот на денот кажам дека тенденцијата е таа, не треба да е идеално ништо. Ова е, како се вика, тоа камион со нови возила кои иди, коли фотографирани предварително и во позадина поминува во тој момент автобус двокат. Тоналитетот е што прави фотографијата која е, гледам вака, црвена кола, виси е тотален хаос, а долу исто две црвени коли и поминува црвен автобус. И викаш, така, сега, зошто е интересно ова и композицијски окей. Во принцип, ова е грешка, пресечите кола до овде, лице до овде, ама во принцип, ако го размислувате ова, ако ја замислите ова, да сакате да смотате во цилиндар, така. Значи ова е принт на фотографија, кога смотате во цилиндар, тогаш овој дел од колата ќе се поклопи со овој и функционира. Значи јас идеално сум скратил овој дел за разлика на тој дел овдеше. Знаете, е многу симпл финта за усвари не смета, иако е нешто што е грешка во композиција, ама не е. Кога правевме мојот за кршење на правила, тоа е истиот принцип. Зошто? Кажав дека човекот композицијски треба влегува внатре фотографијата, значи да е на оваа позиција овде, негде пола, а не да излегува. Он излегува надвор од фреймот, од фотографијата, а не ми функционира, пошто ми се чита тоа што сакам да кажам, и овој објект овде ми е битен, пошто симетричен на... Ако бил овде, тоаш немаше да го гледам ова. Сега некојаш немате време за да се преместите и можда одите малце понапред да направите слична некоја се моменти и тоаш композицијски го кршите правилото, ама пак со некоја естетика, симетрија или не знам идеја што е окей, што функционира. Ова е на Кејна Вартер направено. За мене овие се имам канделабри кои се по кеот на Вартер и многу е too good to be true. Да најдете во ист момент некои двајца, а мене ме асоцираат, знаат, ова например ме асоцираше на она, знаете, која глувче кој ќе го ставите во кафес, па ќе трча, па ќе прави струја и така натаму. И иронијата на таа фотографија, да трчам, правам некоја енергија, и некоја правам струја. Сега, ова во принцип треба да видите, треба да чекате и треба да имате среќа.
Пошто многу е дел од секунда е која можете да ги средите во интернет. Значи се гледале фотографии на камен милиарда. Ама некојаш онаша обичност кој ќе не преоптерете на фотографијата, ова некој време пред Нова година или не знам, можда ребрендирање на некој. Имате вакво светло овде. Што ви прави некаква монохроматска позадина. Ова е значи пред Нова година, пошто ги има украсени дрвата и само еден човек, обично има хаос овде, ама еден човек спрема репетиција на канделабри на дрва и на водечки линии кои се така насочени. И са композицијски влегува точно внатре во фотографијата и точно сум го фатил како силуета во тој дел кај што најмногу во секој друг дел ќе бил пресечен и така натаму, овде била грешка, овде била грешка и така натаму. И прави чувство некаков муд кој му дава дополнителна вредност на фотографијата. Вертикали се користат многу за принт, ретко кога, иако се Инстаграм идеја да прилика во принцип треба фотографирате вертикали и да инкорпорирате така за да функционира на Инстаграм. Значи човек поминува на некој од мостовите, имате две скулптури. Тој го чекам да ми, пошто месечината ми е точка на интерес, да ми направи длабината на полето и тоа е симпл. Сега ова е делот на фичер фотографија, тука композицијски истиот момент. Гледате, го користам некаков момент на Дедо Мраз со иронија дека он ќе ги издува главите. И е многу симпл. Не е оптеретена, ама е киковита на крајот. Имате ваква компарација во фотографија што не е честа работа да се компорира. Сеќам на коментарите колку коња има Мерцедесов. Што се духовити на граница на цркумор се, ама мене ми се прифатливи, само да ви кажам дека иронијата е дека постат екстреми во тоа што функционира пошто правите некаква друга поента. Ова е некоја птичја перспектива, значи перспектива од горе. Но гледате тие линии и пак тоналитетот што е многу битен. Отприлика е исти, малте не монохроматска, она што ви кажував со Лондон, отприлика одбивате вака. А не правите глупости и монтажи на него, а сега пак треба да имате среќа да се погоди. И да имате некојаш порака исто вака. Гледате, ова беше коментирано во фотографија, точка на интерес и сиромаштија во моето, овде, ама овде има мојот на иронија некаква и смисла за хумор, нахранија душата бесплатно, као реклама на билборд, и иронијата таа, пошто не би требало во така, не треба предоставам многу да објаснам. Сега обично опрашувам луѓе како мисли дека е направено, сега идеја е дека ова е зграда која е права, не е извртена фотографијата никако. И се идејата, ова е некој работник овде. Идејата е дека овие линии кои се диагонално вака поставени прават димензија кој да сака да се качува човекот во таа линија овде, која е единствениот процеп овде се уствари. Како се викате чадори од кафич, една тенда е ова, а ова е втората тенда и процепот не е толкав, него аголот на моје гледање го прави да е отприлика иста големина со, значи сам го се преместуваш и го правиш за да е иста големина од ова што е овде, а да не е во големина на човекот за да имам иронија дека тој се движи надале. И ова е композицијски така речено. Само да кажам многу елементи, а измеѓу правите некаква чудна перспектива. Океј сме така? Супер, јас на прва си помислев дека ова се тараби, па нешто ѕиркашни тараби, ама одлично сега сватив дека е устари тенда некоја се. Точно. И се тоа ми беше моето дека овој процеп е таков како вие ќе направите. Вашиот агол, вашата перспектива го прави ова. Композицијски ова истата варијанта, ова се вика малце фрейминг. За тоа ќе зборувам фрейминг, што значи дека негде надвор можете најдете некаква рамка. Тоа е ова овде, која ви прави фрейм во фрейм, значи фрейм, са пак рамка, ова која е фотографијата, вие точките на интерес ги ставате во друга рамка. Има бољи примери, ама ова се користи исто така многу често. Пак има третини искористено, нешто се во долнава третина, точка на интерес и така натаму, ова е во еден стадион во автокоманда. Ова беше многу користен сам поинт, ова се првите автентични протести во
на студентите во Скопје и се ова беше билборд на град Скопје во тоа време против таа власт протестираа луѓето, не е битно, не зборам за политика, ама беше за екстерното кое беше наметнато и беше автентичен израз на студентите, на средношколците кои излегоа и протестира така натаму. И беше првото нешто не политичко организирано, ама автентично движење. Мојата идеја како да го илустрирам целото тоа, искористив билбордот на град Скопје, кој беше по повод 13 ноември за ослободување на главниот град на читате на Република Македонија, го искористив дека Скопје слободно чекори напред со идеја дека тоа е мојот впечаток од тие протести кои ги продолжуваат. Композицијски месечини имаме куп на профил, можете да видите, однака не можам да спијам полно месечини, вајде ради тоа. Тоналитет и број и патерни и такви работи е фотографијата овде. Значи, што значи тоа? Дека некогаш можете да правите компарација на таков патерн, гледате идејата ми е дека ова црно-бело или ова црно-бело. Сега не ми треба лицето, него чисто ради композицијски кажувам дека како е решена фотографијата, дека некогаш кога ќе видите такви некои слични работи, вака го публикуваат фотографско толку за да направите некаква таква фотографија. Исти се овие моменти што се битни, многу такви као детали, и исто беше во современо многу коментирана, пошто Просјако фактички згрижува едно мало кученце и гледате овде има шишенце со млеко, што е као вакво, и сад тоа е иронијата, во принцип колку сме луѓе, значи треба некојаш да застанеме и да видиме дека дека губиме од човечноста, знаете, онака, и ќе се видиме, ќе пиеме кафе, а не го мислим никој од тие двајцата. Пандан иронијата е во ваква фотографија. Са малце за друго зборував, ама да. И се они, сакам да ви кажам, има настално надписи кои може да ви прават некаква идеја и нешто за да го за да пратите вашата порака. И сега мојата иронија беше дека се гледате ова е од тие адвокати, са прамове тоа кои донесе адвокатите. И е некоја реклама МК приказната продолжува на адвокатниот автобус, ама идејата е дека овој чадор уствари од тие Лондон, што ви кажувам, кај што реално тие адвокатни автобуси има. Ние сме ги копирале тука. Таква иронија беше тоа во оваа фотографија. И еве пред делу, at some point, и ова е многу давна, точка на интерес е тој, ама зошто ми е фотографијата интересна и добра, ради патерн која гледате исти линии од прилика на две различни особи кои ми прават виртуелен фрейминг на точката на интерес. Сега ова политичка не е кеф, ама нема везе, ќе ви го покажам. Моја идеја во време кога се штампа еден куп, не знам, 10.000 книги и така натаму, и во идејата овде. Ама немам политички рекол да правам мојот или ова овде. Чисто ви кажам, базирани на писите се ставени овде в тие фотографии во тоа време и са овде пишува Сава осигурување и са мојата идеја беше дека осигурувам и се аплицира на премиерот во тоа време, не е битно. Ова ми е криво знак, веќе го нема инфопроект зградата на во Скопје беше, мислам дека во Трбне беше неверојатно добро решение. Ова е полномесечина сликана така. И беше во, не знам, го нема веќе, ми е криво. Пак некоја месечина графички гледате, можете да си играте перспективата, значи ова е фактички како се вика Ангелов, мислам дека се вика во паркот пред собрание, во Жина парк. Идејата е дека како да сака да го фати, нема врска. Тие се премногу далеку, ама перспективата е таква да уствари имате илузија на тоа. Ова е фотографирано некако слично така, тоа значи дека ова е светленца од некакви украси негде. Појма немам некој парче, што е таа, тие новогодишни, и се крупчињата кои како патерн функционираат на месечината. Или ова тоа правило на петини, гледате, ова тоа кршење на правило, значи не би требало да ви пресечите главите на луѓето, така. Ама мене ми точка на интерес тој човек. Ова се првоборците, и он беше еден од најстарите, ако не најстариот, мислам дека не е веќе жив, од народно-ослободителната војна и уствари е идејата дека станува точка на интерес одма, не треба да многу е и пак е третини гледат тука во пресек во таа точка некој.
ама пак графички така решен. Вертикала е интересна, извртена перспектива, исто таква, ќе добиваме како и претходно. И се овие, са, например, можете да се задате, он треба да има премногу фейт за да прави ловење на риби на вардар, ама да, идејата дека јас го видов и окей беше сликава, не го сликаваме напред овој момент овде што имам рефлексија, многу чудно од негде од него. Мислам дека сега веќе ги нема, тоа е изгубено као сјајно, да. Исто ова со знаците, са иронијата е таква дека се исто пресечени, гледате колата е пресечена овде до овде, ама ова е овде прави окей, композицијски се го ред. Идејата на знаците на муаветот, кога се стереотипно Рома е во се вика фудбалски клуб италијански, така? Имаме Рома од другата страна и иронијата дека крупче, со две стрелки, со две коли, така натаму композицијски решава фотографија. Овој трмп во принцип за сиромашната фотографија, во како ќе илустрирате, ако ставите предмет пред вас што ви означува, значи знаме ова е точно универзално, иначе може да е слика на било каде на Балканов има овие фотографии. И са во смисла на перспектива, можете да правите ова. Мене точка на интерес не ми е кучето и ако ми е пред мене, него одсијав на овој просек што се иде овде. Следете ми стално и имате во фокус. Са тоа на depth of field, како правите да, пошто фотографиите се дводимenzионални, како ги правите да изгледаат тродимenzионално на човек око. Во боја е поќе, во црно-бело мора да користите сиви сенки, полусенки за да направите тоа визуелно да изгледа гледачот да го воведите таму. Сега со овие сенки се прави тоа мокно така. Ова е за една приказна која прави во Албанија пред 7-8 години, не знам. Гледате се од сиромашни фамилии и кровот веќе го нема и куќите се со кал и тоа е окей, ама имате композицијски овие деца што се позади мене, ама сенката му е таму, не даваат длабинава на фотографијата и сега имате малце поинаков муд. Без нив ќе биде многу по-плейн, фотографијата ќе ова. И окей, вака, ама не му даваат плюс чувство и волумен на фотографијата. И овие се тие такви моменти, ова е некој Мавро, предпоставам, што ствари дадете репетиција, точка на интерес и така натаму и сега малте не е оптеретена позадина и точката на интерес ви е симпл, таму на право место. Имате ваква иронија што ствари можете да направите, да рапчето љубомори на авионот и така натаму, не, ама во принцип ако го представите така може да функционира. И се само ви пуштам едно видео и ви се извинувам од напред дека е на англиски, ама во принцип мислам дека сите разбираме англиски, не треба да имаме некако. Ама е многу добро илустрирано што значи отворена бленда и експозиција. Ние не разговаравме за тоа, но мислам дека ова многу едноставно ќе ни се заштети, пошто е некои 4-5 минути, ќе ни заштети едно 20 минути кои ги изгубивме за тоа. Така да мислам дека убаво да го погледнете, ако се согласуваме, окей сме. Јас ти ќутам, така да. Lots of people are buying SLRs these days, and we all want to make the most of our expensive new cameras. Unfortunately, just getting started can be a daunting task. When you cut through all the terminology, though, photography is just as simple as it was 50 years ago, maybe even simpler. Once you understand the basic elements of exposure and how they relate to each other, the rest of the details just fall into place. And there are only 3 things that you need to learn to understand exposure. They are 1. Aperture, 2. Shutter speed, 3. ISO, 4. Nothing. It's just those 3 things. Let me start with aperture. The aperture is the circular opening in your lens that you can make smaller or larger to allow in more or less light. The opening is formed by several blades that slide over each other, so the opening isn't perfectly circular, but it's pretty close. In side view here, you can see the aperture is like a door that opens and closes inside the lens. Anyway, the aperture settings for the lens are called f-stops.
Here at the bottom of the screen, you see a typical scale of f-stops for a professional lens. The smallest numbers, like f2.8 on the left, are the largest openings in the lens. Each time you change the setting to the next larger number, the opening in the lens gets smaller and lets in exactly half as much light. So if you start off at f2.8, it lets in a lot of light. If you switch to f4, it lets in half as much light. And if you switch to f5.6, it lets in half as much light as f4, which is a quarter of what we got at f2.8. That is important, so pause and replay if you need to. So that was the exposure part, but aperture also controls something else that affects how your photos look, and that's the depth of field. Depth of field is basically how blurry your background and foreground are compared to what you're focusing on. If you use a large opening in your lens, the background will be very blurry. That's called a shallow depth of field. If you use a small opening, which remember is a larger f-stop number, the background will be less blurry. So for example, this photo was taken with the aperture set at f2.8, so it has a shallow depth of field. The background is pretty blurry. This one was focused in the exact same place and the camera was in the same position, but it was taken with the aperture set at f32. And you can see how much difference there is in the background and foreground. Shutter speed is even easier to understand. I think that even most beginning photographers know that the shutter controls how long the sensor is exposed to light. The less time the shutter is open, the less light gets through. You set it for 1 second and light reaches the sensor for a full second. The next setting up is a half second and half as much light gets to the sensor. The next setting is a quarter of a second and again, half as much light gets to the sensor as the previous setting, and so on. And then in half, and so forth. And of course, if you're changing the setting in the opposite direction, you're getting twice as much light. If you've been paying attention, you're probably starting to see a pattern here. And of course, the shutter speed can make a difference in how your photos look. Using a fast shutter speed will freeze the motion in your picture, but if you use a slow shutter speed, you'll get blurry motion. ISO is a little. Instead of controlling how much light gets to the sensor, it controls how much light the sensor needs to make the image. The higher the ISO, the more sensitive the sensor is to light. Suppose for a moment that light enters your camera in neat little cubes. And let's say these are the cubes it takes to get a correct exposure at ISO 200. It's 48 cubes. If you set the camera to ISO 400 instead, the sensor only needs half as much light. And again, it's twice as sensitive, and you only need 12 cubes. 1600 needs half as much light again, and 3200 needs half as much light as that, and so forth. So when you set the camera to high ISO, you can take pictures when there's a lot less light. Pretty simple. So why wouldn't we just shoot at high ISO all the time? Because the higher you set the ISO, the more digital noise or film grain will be visible. For example, here's an image shot at ISO 100. There's no noise to speak of. Here's the same photo shot at ISO 6400. And unless this video quality is really bad, the difference should be pretty obvious. So how do these things, ISO, aperture, and shutter speed, work together? Check out this diagram. Here we've got the camera set to f2.8, ISO 400, and for simplicity's sake, the shutter speed is 1 second. And if we take a picture with the camera set up like this, the exposure is just right. Now, what if we want more depth of field? We set the aperture so that it's 1 notch smaller. But what happens when we take the picture? Well, now only half as much light is getting to the sensor, so the picture is underexposed. How do we fix it? Easy. We can make the shutter stay open for twice as long, 2 seconds. And if we cut the amount of light in half with the aperture again,
by setting it down to f5.6, we can make up for it by doubling the shutter speed again to 4 seconds. But let's back up again for a moment to where we started. 1 second, f2.8, ISO 400. If we set the aperture down to f4, there's another option. We can leave the shutter speed at 1 second, but change the ISO to 800. Now the sensor only needs half as much light, which is perfect because only half as much light is getting through the lens. And if we stop down the aperture another notch to f5.6, we can make up for it by changing the ISO to 1600. At this point, the picture should be pretty clear about how these three factors relate to each other. If you change any one of the settings in one direction, you have to make up for it by moving either one of the other two in the opposite direction. So if we set the ISO up 1 notch to 1600, we can make up for it by setting the shutter speed down 1 notch to a 2/50th of a second. If we move the ISO down from there 2 notches to 400, we can make up for it by opening up the aperture 2 notches to f4. And you can split the change between two of the other settings. If we set the shutter speed up 2 notches to a 60th of a second, we can compensate by setting the ISO down 1 notch to 200 and the aperture down 1 notch to 5.6. Just one final note. Even though I've been saying stuff like change the setting 1 notch to ISO 400 or a 2/50th of a second, these notches actually have a name. When the change you make doubles or cuts in half the amount of light getting to the sensor, or the sensitivity of the sensor, it's called an f-stop. But that usually gets shortened to just plain stop. So next time you hear someone talk about adding a stop of exposure, you'll know what's up. And that's it. Don't forget to subscribe to my channel on YouTube or on Vimeo, and leave feedback if you feel like it. I'll try to answer questions if I can. For more information about all this stuff, visit us at lightandmatter.org. Ова е една приказна што правев за паркур, тој е неофицијален спорт на луѓе кои се одуват препреки и прават урбани акробации, најгрубо кажано. И сега ги има овде повеќе елементи кои сам да ги коментирам. Ова е дел приказна, во фото е селио фотоприказна, има други правила кои не би ги дискутирал сега за некој курс. Ама се едно ќе ги разгледаме фотографиите од таков аспект. Значи точка на интерес е човекот тука, дополнителната вредност тука што е потенцирана ова сенка овде што прави некоја 3 димензија плюс, пошто сонцето е многу високо. И се овие моменти, во одлучувачки моменти, кога уствари вие треба да направите фотографија. Ова е дел од таа композиција во стилот на фрейминг. Значи овај фреймингот кој е убаво да го направите за да го уведите гледачот како да е таму и да го гледа. Го што викам тоа, пошто ако ги нема ова шипката и ова измеѓу, и да беше plain баква фотографија, тоа што ме знаете, што препрека кај и така натаму, и се некојаш добри елементи кои мора да ги имате во композиција за да добиете правата фотографија во принцип. И за тоа извртување, не стално хоризонталите мора да ви се прави композиција си гледано. Тоа што значи не стално мора да фотографирате вака, ако изместите хоризонталите, дали во постпродукција или се еднакво фотографирате на страна, му додавате или му одземате од динамиката на фотографијата и правите многу по-динамична, ако ги извртите овие линии некако така и тоа е дозволиво и сосема окей. Композицијски смисол на зборот. Ова е исто фрейминг, класичен фрейминг, гледате еден од тие кои вежбаат, уствари во фрейм ги има ставено овие двајца, сега ова исто тоа добро сечење што ви го кажував со цилиндерот,
И тука гледате се двајца, ама него му фали дел од телото кој го гледам на другиот човек. Во принцип, и значи две правила се искористени во фотографија, фрейминг и плюс тоа идеално кропирање, условно кажам. И са пак, ако сликате од птичја перспектива, од доле многу, ќе добиете неверојатно голем скок. По принцип што го нема тука. Они први пат, не знам, со засил едно метро може да се дигнат, ама вака ако направите перспективата премногу доле нагол со широк објектив, ќе добиете ова и ќе изгледа како да рипа од многу голема висина. И ова истата варијанта, они рипаат, има некоја платформа што не ја гледаме овде, пошто е скоро до водата. И рипа едниот на едната страна, другиот на другата страна. Што само да кажам дека тоа исто може да важи композицијски кажано вака и никој нема да примети дека пошто немате доволно информации како елементи што можете да ги ставите во обзир, може и вака да функционира и да е направено исто. Така. Помислав, може да те прашам нешто за последнава фотографија, важи и за останатите. Тука Ова? правиш од оние за ова. Правиш од оние повеќе оваа ти е најуспешната фактички. Колку фрейма правам за... За да го уловиш моментот ми е прашањето. Да, во принцип тоа е тренирање некогаш, ама да, многу ретко, некогаш е стварно само таа фотографија и после се натаму нема врска од таа првата, ама некогаш кога очекувате нешто дека ќе се деси, пошто јас се правев приказно, и точно знам што правя, дека ќе рипат вака и така и сум спремен на тоа и правам многу фотографии во принцип. Овде сликам, не знам, можда 15 фотографии, са овие апарати, поготово професионални мои, само да ви демонстрирам. Имат неверојатна моќ, поготово овие апарати имат неверојатна брзина и во принцип може да направи некои 14 фрейма во секунда ако има светлина доволно и тоа звучи вака. Не вака. Ама вака. Пошто беше на сингл, ама сега континуосно таму. Да, значи секако дека се прават повеќе фотографии во една секунда и ти секако нели најуспешната си ја одбираш која. Да, добро, благодарам многу. Фотографирање како спорт, фудбал, формула или нешто така што се дешава многу брзо, тоа ќе звучи малку поино, привака. Баш на тоа мислев, да, дека всушност паќа многу фотографии, бираш една или две или колку да треба. Во спорт да, во ситуации кај што очекувате не правите толку многу, ама да, кога е нешто премногу динамично, да. Благодарам. Само да дојдам до таа фотографија која беше најава, оваа фотографијата која беше најава, не знам, се пратив на Милан повеќе, он ми избрал оваа и писал овде пат исто. Во принцип, убаво да имате, ако има тустови, да имате неоптеретена позадина, што значи тоа превод, од прилика да нема премногу елементи кои ќе ви одвлекуваат внимание. Значи, во принцип, небото е стално добра варијанта на тоа, не знам, да нема премногу трва, коли и така натаму, освен ако нема логика за тоа. И са во принцип, затоа се овој така допадливо, овој мост ќе оди према матка, сега не е во функција, ма они вежба качени горе. И ја направија сега пак, тоа беше во принцип пак идеално време, гледате сансет, зраците прават некаков друг филм и мудот таков и пак правилото на третина е тука. Сега, во принцип точката на интерес и за портрет и за било шо, ако е на средина викате дека многу досадно е, многу е нединамично, би било поубаво да е во тие пресеци што ги кажувавме претходно, ама некогаш и кога ќе размислите и баш таму треба да е на средина. Само ќе поминам сите фотографии за чисто, само на дел ќе коментирам за да можеме малку повеќе да видиме. Ова го прават и на Кей, имаат некакви платформи кај што тоа се случува. Да, ова се жени кои беа на изложба во Франција и кои се во принцип жени кои протестираат, кои имаат став и некако така од тие некои протести само на брзина, чисто за да видите некоја друга страна од тоа што се занимавам.
Ова беше многу шерувано од тие испаѓа да се дека се спротивстава целата женственост на целата таква грубост и беше окей. Ама стално логика ова. Ова се левица сега. Тоа што ја научам. Ама да, е сега ова интересен пример за некојаш не мора експлицитно да прикажете. Точно знаете што се случува дека женска рака овде на нешто што не би требало да е во оваква ситуација. И тензијата некојаш може да е побитна, емоцијата кој нешто не експлицитно прикажете жена кај што го турка него чисто како детаљ. Контекстот да ви има многу подобра поента него. Да, пораката е пратена во секој случај. Иначе, од прилика само ви кажам, наместо оваа фотографија некојаш функционира подобро оваа фотографија. Што се семи. Ама ова беше наприказна што работам на Косово и се уште е, сега беа председателката во некои изјави на Косово, они се најмлада нација во Европа. Сериозно и со најголема мој таков потенцијал, но кој е склопат сериозно, има голем потенцијал, пошто над 60% од население под 30 години, а обично се викаме дека нациите се во изумирање, нели? Шведска, Холандија, Германија повезуваат имиграција, ама во принцип да. И ова е чисто како вертира мојата идеја, што мојата прика, она што работам сериозно, беше правена за еден француски магазин, мислам, по тоа време, не ми битно. Чисто за да видите документарно како уствари се сите тие работи применуваат без никакви сетапи и така натаму, кој е црно-бела, ама мислам дека окей тоа да видиме, така? Нема да коментирам ако сега да застанам нешто измеѓу, ама по принцип да. Гледате овде кој има емблемот, тоа е новото замет Dead Point на Косово. Овде се уште не се независни. Ова беше спортска сала, од другиот дел од салата беше разрузното и наместо седиште паркинг има направено Dead Time. Ова е фрейминг, баш такви, гледате, крупчиња, крупче и така натаму. За интенцијата ова крупче дека може да е глава овде ако фали. И ако топката негде би било идеално да види во крупче, ама не е. Мислам, сет на фотографии и од сите овие фотографии една функционира во контекст на мојата. Ова е Призрен, тоа претходно беше Приштина клип. И ова, мислам дека ова е крајот, ова е последните фотографии.
Јас ќе ви кажам, ова го правев како албум, најдоброто нешто што правев во прошла година. Пошто ова е тази и актуелно. Може така, па ќе со кој време ќе видиме уште нешто, но ова е во принцип мој избор од Може. најдобрите работи, иако прошлата година беше без податлива за вако, ма и ни е тази на сите осеќавања, така да е генерално тука ковид, така на дефинитивно. Ако сакате ќе застанеме at some point, можеме да ви објаснам, но да. Ова е Вевчански карневал 2020. Вау. Не годинава на лан. И ваков мут имаше, да скроз беше. Годинава беше така, со полиција. Много ми се свиеше скроз, ова е работа за една странска агенција и многу објавувана. Многу ми е тако. И не е идеално светло, но ми е сликава онака скроз ради композиција, пошто црвено во сите сончогледи диагонала, но да. И ова е случајна фотографија, дете си протрча така? Да, пошто јас работев на нива и имав идеја да направам нешто, пошто беше да нешто приказ направив со земјоделци, ова е на патот на Куманово. И беше некоја нива што това е најдов како да стигнам. Прашував се исклучував, се враќав по автопати, и некако успеав да најдам како да стигнам до нивава. Стигнав до неде со кола и беа албанци, им кажав јас сум новинар, јас сакам да правам приказ на како работите, како супер велуево. И дето беше весело со време што трчаше наома натаму. Тоа е едно од сликиве кои ствари настрана направени од приказната, да. Пак бев, сакам да кажам, на middle of nowhere во некоја нива преки е. Ова не се деши година, ова е длани. Ова е Вохрид, некаков сансет. А ова е као та модуларна болница што правија претходно. Ова е инфективна клиника. Војската е подигаше. Ова ми мила фотографија, пошто има добра идеја и ова е во време на јас имам дозвола да се движам како новинар и во време на тие локдаун си негде во некој битолско село, не знам, име немам кефни. Им беше добра идеја, пошто гледате месечинови и тука него завршува овде, овие ледови се изгорени на ова и кога да почнува према крстот и сваѓат идејата која е. Со можел фрейм поинаков да направам него така, како онако воен како ќе црташ, лека. Исто е првите денови на ни беше чудно скроз све со маски, сега не е сосема нормално, но е некој условен рефлекс што ни е веќе направен. Ова беше Великден во локдаун. И На жена тераси. спроти соборна во некоја тераса се запали свеќа по 12 сат. И мине, беше онака, скроз. И браво. Ова беше комплицирано да направам. Моја добра пријателка викна и вика има тука еден пуф. И он беше во комплетна темница со статив, со на милион наса, онака сат и пол се мачев за да направам овој фрейм. Сериозно беше. Ама успеав, онака бегаше нешто без. Много интересно беше. Апропо тоа тоналитетот, гледате прилика, тоа е иронијата и форматот, прилика чадор, композицијски грешно, обратно, ама да, тоа е. Ова беше тие сателитите кои пуштаа, па се движаа, беа видливи со голов, ако се сеќавате. Комуникацијските сателити. Ова е во локдаун концерт во Битола, нели стрима беше популарно тоа да се прави.
Ова е сенката од зградата ствари. И ова беше мојата, не треба се обвршено да ви филмуват, него... Да. Галични. Исто галичник е ова. Мислам, кај нас Да, знаеме дека е галичник, нема гале. иронија, пошто од тоа време нешто Министерството за трговија земаше фотографии кои не се од кај нас, па као да летуваме на наши места. Качи лепи монтира. Да, ама ова е некој игло кој е некој стартап кај нас и нешто правевме, фотографиравме во овој место, ова се случува. Ова е некој езеро кој се прави да ми го снемо, а го има две недели, некојаш кој ќе врни го нема, екшел го нема после тоа. Ама ако фотографираш него овака, као изгледа како да е Браво. ова е она кометата Неовайс. Нели паѓаше комета едно до 3 дена, па време да ја сликаме. Ова е Крушево. Ова е Охрид, obviously. Пак полно месечина, тоа е месечините. Ова е Скопје Бунјаковец. Ова е Охрид исто. Ама гледате графичка симпл. Стално минимализам фотографија, јас па не знам, онака многу ми е. Башка за принтови големи, ова е супер ствар. Ова е Куклици. И ова е комета која паѓа, и се ова е комплицирано, се слика на долга експозиција, се чека многу и треба апсолутен мрак за да направите такви фотографии. Радош да струга, ова. Ма гледате, композицијата е таква некоја центар на интерес и точката ми е оваа. Преспа. Струева. Ова е дојдан, мислам. Ова е некој друга вештачка изора, не знам како се викаше. Немам техник. Ова беше прославата која... Шо беше фудбал, кошарка нешто? Шо направивме нешто сега прави? Фудбал, да, така. Гледавме во некој првенство, нешто. На европско ќе играме. Ете, знаев дека е фудбал. Да, фудбал беше не чисто, да. И ова го бркав, мислам, неедноставно. Ми се чина многу брзо се движи и многу е тешко да направите. И со кола вака и беше, и са... Она беше кружев околу вилата на председателот. И сад не го правите тоа, и паркира кола, трчава, па ти избега, падеш, катастрофа. И имаше интервенција од полиција и такви некои чуда. И смешно беше, да. И ова пак спрем пресекувањето, гледате, заприметувате, она што правихме мој ова тело со ова тело, ова е наплетвано, прилепе. Ова ми се свија многу по-столненски, нешто работев годинава некои такви приказни еколошки за сите езера и така натаму, и имав прилика патувам, онака не сликам премногу ленски, ми беше многу кеп. И ова е во Деварсково езеро и некој таму е нешто прекрасен сансет за фотографирање, неверојатно нешто. Сериозно чудо се прават на него и ова е, верувајте, малтене многу мал едит направен на фотографијата, сериозно нема фотошоп никаков, ама е така. Ова нова година Охрид. Пред нова година. Но е пак Преспа.
И ова е Охрид. Корона. Но гледате емоција е делот што ја прави фотографијата. Рачунајте кој е моментот, она at some point ќе ве погледне вас или он ќе ве погледне и он тоа што немате фотографија. Сум друг момент. А нешто што работи во Уницвет. И ова беше интересна приказна, као цела приказна е правев, нели, после некој време на луѓето им дадоа да можат кучињата да ги носат во некои 15-20 минути. И сега кога ќе размислувам, тоа беше така апокалиптично, некој science fiction сценарио, излегува луѓе со кучиња и јас сакав да направам таква приказна, најдов луѓе со кучиња и беше интересно. Беа дел договорени, дел не беа, ама повеќе да сакав портрети од луѓе што се баш. Ова го видовме, не знам зашто се повторува. Ова беа од оние концерти, да го се сеќавате, ги правеа исто музичари, па луѓе на згради нешто учествуваа. Ова е политичка, ама да, не искара е. Ова е во безлистен обитола и сега моветот ние пак треба да го светлото некако така да го разбирате и да го контролирате, да го видите дека вака изгледа. И овде има некакви прозори од горе кои дават некој такво светло као спотлайт, гледате на секој овде као џамче. Во тој правилно време се чека, не стално човек ќе ти помини точно таму. Ќе помини полево, подесно и се како ви кажам. Не можете да речете кај врати се нешто и така дале. Ама мора да го направите. Ова беше од првото преседување на срце, нели, годинава. И ни подвиг. Јаболко бер. Different перспектива. Ова е со дрон правено, пошто поинаку не можете да направите ова. Лажичето. The famous лажичето. Ова на граница, прво кој не отвори граници, кој не... И така се разбираме. Give me 5, не знам. Ова не ова из кометата пак. Ова е тестирање за COVID. Ова нема да коментираме, една друга приказна. Ама ова е градинките кои прска и Дарт Вейдер естетика ми беше мене скроз. Изгледаше онака добро и баш вака и сакав да прикажам ова некој опција од некој гледал, ама така ми изгледаше, цел мојот беа сериозно облечени као на научно фантастичен филм. Идејата е таа. Нешто што не го правиш, не изгледа, а дезинфекција беше за COVID. Гледате пак по диагонала сме изфремал фотографијата, за да е пак некој РЛ фотоева, ама пак има друга динамика, нас према да сме ставил право, ама како е нареден, вака му давате плюс динамика на сликата. Тоа беше вежба за словенечки председател кој ни беше во посета. Охрид, онака. И са изгледа... Да, не треба да изгледа. Ама вежба беше показна, вежба беше. И ова е сериозно, без никаков филтер, без ништо. Ова е река, пошто ни пресечуваат реките онака ми као слика изгледа, не као фотографија, не као пейнтинг, као слика. И беше вака сериозно. Ова исто дебар, она што ви кажам дека има неверојатно. И ова кај нас, ова е во Ротино на село под Пелистер. Ова беше прв пат кој пуштија деца, ама гледате, фрейминг, момент на топка, на движење, на тел композиција. Ова е Охрид, е симпл и гледате да обично да знаете најдобрите фотографии се рано до 10, 11,
во текот на денот и навечер на Golden Hour што го викаат, аз го викам Golden Half an Hour, не е 1 сат, не е пола сат и треба да се погодат многу работи, ама прилика тоа се убавите бои, најмеките бои, такви тонови што ги прават многу пошто поготово за колор фотографија. Времето од 10 до, не знам, 4-5 поручек е неискористиво, пошто е многу контрастно. Или ќе оправите портретот во сенка, иначе нема да биде окей. За црно-бела е друг момент, ама за тоа на наредниот курс. И благодарам на сите за што партиципиравте. Се надам не беше досадно, дека се дружевме, дека нешто искористивте од моето знаење, што се надам пробав да ви го раскажам најдобро што знам. Ви кажав, ако сакате, можете да ми пишете, ќе ви пратам скриптата на имейл. Можете ме контактирате на Facebook, на нешто, ако имате некакви прашања дополнителни, што и да е. Така да се надам дека уживате овие 2 сати скоро, или 2, кој помине 2. И дека ќе имаме вајда наредна прилика да исто нешто можда направиме плюс.